отпочнавме да разговараме најмногу за економската соработка помеѓу нашите две земји, односно на соработка на Унгарија со општина Штип, нивни можни инвестиции кои што можат да ги имаат во општина Штип, бидејќи Унгарија во претходните години постојано ја зголемува трговската размена и инвестициите во Република Македонија. Така што ние сме овде отворени и сакаме да соработуваме со секој оној странски партнер, земја која што ќе дојде и ќе инвестира средства и ќе отвори нови работни места со пристојни плати во Република Македонија. Го запознав за политичката состојба во Република Македонија, за нашите почетоци на работењето, како продолжуваме, за воспоставувањето на новите демократски принципи во Република Македонија, се со цел унгарската амбасада да биде запознаена како работиме и како ќе работиме во иднина. We had a very interesting meeting with the mayor, which I would like to be, thank you. Имавме убава средба со градоначалникот на општина Штип Благој Бочварски, кој што не запозна со општата состојба во земјата, меѓутоа и во Штип. Заинтересирани сме за продлабочување на соработката. Унгарија и Македонија се традиционално пријателски земји. Се надеваме на соработка, особено во областа на економијата и инвестиции кои што Унгарија би можела да ги оствари овде. Се разбира и на продлабочување на меѓукултурната и меѓународната соработка. Исто така Штип има и сестрински град во Република Унгарија, тоа е Ѓунгуш, така што и преку него може да се продлабочува оваа соработка. Се на се, станува збор за повторно, односно за продлабочување на соработка, за кое што се надеваме дека ќе ја имаме и во иднина.